Солидарната стамбена изградба за работници со ниски лични примања стана актуелна по писмото на другарот Тито и извршното биро. Практично, една од задачите што ја поставува писмото пред комунистите е подобрувањето на стандардот на непосредните производители. Ова акција веднаш најде на безрезервна поддршка од сите комунисти. Станови за работниците, тоа беше темата на која главно насекаде се говореше. Се најдуваа разни решенија и форми за на кој начин најефикасно да се реши овај проблем. Резултатите веќе се познати. Поголем дел работници веќе почувствувале топлината на домот, да се има засебен стан покрив над главата. Штип е град кој по Скопје најсериозно се зафатил со овај проблем. Комунистите и непосредните производители од овај град, најдувајќи на полна поддршка од сите општински фактори, успеја да реализираат задачата за изградба на работнички станови. Во тек е изградбата на 160 станови, а се прават сите подготовки за почеток на градбата на уште 500 до 700 нови станови. Во нашиот прилог, во наредниве 20 минути, ќе можете да видите на кој начин во Штип се решава стамбениот проблем на работниците со ниски примања. Мислам да сериозноста на прашањето најде и најадекватен третман и заинтересираност прво кај работните луѓе во тие колективи, со тоа што целокупната акција беше планирана, беше обмислена и измина еден приличен временски интервал додека дојдовме до одредени средства за започнување на 160 работнички станови. Наша замисел на руководните луѓе на општествено-политичките организации во општината е да во Штип изградиме уште 700 стана, со тоа за да можеме унапред да ги решиме, да го решиме многу тешкиот проблем, особено за младите работници од Астиво, од Македонка, од Звезда и во другите помали стопански организации, јас сматраме да е основен елемент на подигнување на продуктивност тоа е да работникот има свој стан, да работникот биде одморен, да работникот не биде измачуван со едно тешко питање стан и да чека за него по неколку оваа година. Од неговото сместување и на неговата фамилија у многу зависат и деловните резултати во стопанската организација. Ние на ово гледаме како едно од класните прашања, како едно од најозбилните задаци после писмото на другарот Тито и извршното биро, и сматраме да само реализација на писмото може да се одвива кроз една конкретна акција. На тој план најдовме на огромна поддршка кај сите работни луѓе и сматраме да оваа акција, која, верувајте, не е лесна, ќе можеме во иднина да е успешно реализиран. Да нагласам да 160 стана се градат и да сега се проучават сите елементи за изградба на уште 500 до 700 ова станови. Оптимисум во тоа што има одлуки на работничките совети во Астиво, во Македонка, во Црвена Звезда и што има на обща солидарност на другите стопански организации да дел од законските средства, 4%, или кај некој стопански организации тоа оди до 8-6%, ги унесат во фондо за солидарна изградба, така да солидарно, у прв ред самата работничка класа, си помогне за изградба на станови. Да кажем и тоа да јако се викат овие работнички станови, тие ќе ги имат истиот стандард како што се становето за овоа пазар. Према тоа, еден двособен стан за работник нема во ништо да се разликува од еден двособен стан што се гради од стамбеното предпријатие за пазар.
така да не се сматра да ако се тоа работнички станови, тие по својот обим или по својот квалитет знатно ќе заостануваат за дени нормални овие станови што се за пазар. Мислам да би тоа било опасна деградација, чак и понижавање за работничката класа, него тие се станови солидарни и олеснувањето со во тоа што е Обшинското собрание и другите структури ги изнавадјат сите подобности, ослободување од разни давачки, приоритет во локација, изградба на основните ова инфраструктура што е потребна за чистење на, за изграда на становите, чистење на локацијата и слично, и во тој смисол са тие привилегии за овие станови. Нашиот работнички совет има неколку одлуки донесено уште со покренување на инцијативата за изградба на станови за работници кои што имат ниски лични примања. Ние донесуваме одлука да сите средства од 4% што се издвојуваат од личниот доход да одат на рачун за изградба на станови за работници кои што имат ниски примања. Покрај тоа донесуваме и друга одлука у која што покрај тие 4% да даеме уште 2% да издвојуваме од личниот доход за да може да ги решиме на еден начин проблемите за оние работници кои што стварно до сега не им е решено стамбеното прашање. Покрај тоа, во Македонка ние имавме изградени веќе 17 стана, и од кои негде около 300 милиона бевме уплатили, сега тие након една, овај након еден месец ќе бидат веќе поделени. Покрај тоа, ние во Македонка се донесе одлука да се продадат негде около 150 стана кои до сега ги имаше овај во доделени на нашите работници, така да од тие средства можеме да акумулираме тие средства да ја употребиме тачно за изградба на овакви станови за оние работници кои не им е решено самото прашање. Покрај тоа, за 73-та година, за 17-те стана, ние имаме негден около 300 милиона издвоено, потоа од оние продадените станови негде около 160 милиона и прилив од продадените станови кои што ги имаме, така да у оваа година ние само имаме издвоено негде около 369 милиона од овај личниот доход, така да со тоа ќе можеме да решиме во проблемот негден оваа година само за 60 стана. Додека планираме да во идната година, 74-та година, се издвојат негде одличен доход 300 милиона динара, така да, или ако погледаме до 76-та година, ние имаме планирано да издвоиме негде около 1.420 милиона динари, со тоа што и кога од банките ќе се додаде тоа како кредит, ќе можеме да направиме негде около 200 стана, а до сега и со една анкета кај нашите работници во погоните се гледа дека ние негде имаме проблем да ја решиме такви прашања, негде около 300 работники кои што секојдневно поднесуваат молба за барање на стан. Критериумите за доделување на ваквите станове нормално ќе оди на оние работници прво кои се нај загрозени по стамбеното прашање, односно кои што имаат далеко низок личен доход, и на нив ние со тоа ќе изградиме и специјален правилник, критериум по кој ќе ги добијат стварно оние работници кои што имаат ниски лични примања и работници кои се стамбено најзагрозени. Што превзема вашата фабрика за решавање на стамбениот проблем на работниците со ниски лични примања? Па видите, кон крај на 72 година, ние, нашите работници по пат на референдум се изјаснија дека за 73 година ќе работиме една солидарна сабота за секој месец. И по тај пат треба оваа година, планиравме да оствариме около 120 милиона старих динари средства. До сега можем да кажем дека тие средства се одат нормално, се остварени. До сега имаме около 90 милиона обезбедено. Покрај тоа, значи, ние, работнички совет наш, е донел одлука да
mimo ovaj zakonski minimum što je 4% za stambena izgradba, donesohme odluka da izdvajamo ošte plus 4% od bruto ličan dohod, što isto tako je namenat za stambena izgradba. Planirame da na krajina godina, po završna smetka, izdvojeme plus 100 miliona starih dinara. Isto tako namenat za stambena izgradba. Na toj način koliko sredstva bi se sobrali? Na toj način bi se sobrali ukupno nekada oko 508 miliona. 508 miliona za stambena izgradba. U narednijot period imame namere barem 200 stanova da gradime, među to je ošte u faza na pregovore. A inače nije so stamben fond slabo stojime i morame. Da li imate obezbedeno sredstva za? Pa sredstva nije će se obezbedimo. Nije planirame dobivki normalno i su to se izdvajame u fond za zajedničke potrošnje, što u fond za stambene izgrade. Među to, tu postoji nešto što nekako je obeshrabrujuće, a to je postojeći zakonski propisi, što fond za zajedničke potrošnje je staveno, da ne kažem tako, ali jedan vid luksuz na rabotnoj organizaciji. I barem za 72. godina važio je taj zakonski propis, 30% site sredstva od fonda za zajednička potrošnja, izuzev tije sredstva što se namenite za opštestvena ishrana, site druge sredstva da se oporezuvat. Vi je smetate da ne bi trebalo da se oporezuvat? Apsolutno smetam, zato što nijako ga isobereme 120 miliona solidarna sabota, 160 miliona od naknadnite 4% što ga ulagame, i 100 miliona što će izdvojime od dohod u fond zajedničke potrošnje, a tije site se namenat za stambena izgradba, ako ostane zakonski propis i za ova godina, faktički nije će treba da platimo oko 120 miliona davačka na zajednicu. Faktički, znači, cijela solidarna sabota nije treba na zajednicu da je prostati. Sovije 40 ili 50 stanovi što će ih dobijete već što se u izgradba. I Sovije 200 stanovi koji planirate da bidate izgradeni, da li go rešavate stambeni od problem na rabotnici te su niske primaje od vaše fabrike? Ne ga rešavam, nije, možemo samo da ublažime sostojba na stambeni te probleme. Znači i ponatamo će se graditi? Ponatamo će se graditi. Vek imame takvi kriterijumi koji su veke usvojeni od opšte od sobor na rabotne organizacije. Se razbira pred opšte od sobor da ga usvoji tije kriterijumi. Tije beja na diskusija sred rabotnicite. И тоа фактички представуваат критериуми кои сами ги они изградија. Во што се состојат тие? Па, критериумите за добивање на стан во главно се базираат на бот систем, така да кажеме. Оној работник кој што ќе собере најповеќе поени, тој ќе добие стан. Но со тоа целата работа не се завршува, туку откако ќе се утврди листа на можни кандидати за добивање на стан, таа листа ќе биде вратена пак во работната организација на разгледување за да се утврди приоритет. Другар Хорват, кажете ни на кој начин Обштинското собрание на Штип го реши проблемот со локацији за становите кои се за работници со ниски лични примања? Уште у почетокот на годината покрена се акција за конституирање на фонд за солидарна стамбена изградба. Во склопот на таа обврска и собранието презема своји активности у областта на правната сфера, разбира се и у подржавањето на општата политика за интензивирање на станови за работници со ниски лични доходи. Кога беше испречено пред обврската конкретно да се произнесе, тоа одлучи да обврските кои произлеват за комунално уредување не бидат како и за другата градба, туки да бидат фактички. Со тоа што се овласти фондот за солидарна стамбена изградба и фондот за комунално уредување да во секоја конкретна прилика утврдуваат кои се тие фактички обврски што треба да ги сносе фондот за солидарна стамбена изградба за комуналии. Меѓутоа,
треба да се напомне дека стануваше збор за една конкретна локација која беше сместена во урбанизирана средина, каде дел од комуналиите беа веќе претходно решени. Сигурно дека за други локации ќе треба по-конкретно собрањето во иднина да се произнесе. Затоа што решавањето на стамбеното прашање мислам дека треба се свате како комплексно. Не само така да се каже да се добие кров над глава, туку и да се решат и останатите потреби кои се врзани со едно живење во современ стан. Тоа се вода, струја, пристапи, па може да се кажат и детски установи, и школски простори и слично. Во наредниот период во Штип ќе се градат од 500 до 700 нови вакви станови кои се наменети за работници. Дали е обезбедена локација за овие станови или дали има можност да се обезбеди? Поставена е задача пред организацијата која се грижи за урбанизирањето на градот. Задачата се состои во следното. Да утврде просечна цена на секоја локација, независно од тоа дали е слободна или времено зафатена со привремени објекти. Тоа ќе овозможи да градбата да биде еднакво конкурентна, независно од тоа дали ќе се руши или ќе биде тоа чист простор. Разбира се дека Фондот за солидарна стамбена изграда ќе има предност при добивањето во главном на локации каде што е чист просторот. И во главном на локации каде што се донекаде решени комуналиите. Инаку останува отворено прашањето кој ќе ги решава тие потреби. Затоа што у крајна мера тие работи се решават со динар. Решение за подобрување на можностите да се олеснат, така да кажам, обврските на работниците со ниски лични доходи при купување на стамбеното треба се гледа и во тоа што во проектите идни за колективна стамбена изградба ќе треба да се траже решение и во проектирање на продажен простор кој преку цената ќе треба да компензира цената за корисен квадратен метар стамбена површина. Исто така ќе треба да се траже решение и преку фондот за комунално редување од кој нормално треба се очекува солидарност за ваква градба, а и преку соответно законско олеснување од надлежност на собрањето за сите оние обврски кои се наметнуваат во врска со изградбата на станови. На работниците на кои ќе бидат доделени станови од Фондот за солидарна стамбена изградба, дали тие после известно време ќе можат да ги купат тие станови со нормално некои привилегии, така наречени, или пак ќе живеат тие од кирија и ќе останат становите обшествени? Да, статусот на овие станове за солидарна изградба секоја едно од важните прашања. Меѓутоа, сметам дека и пошироката заедница се уште нема изградени ставове, нема изградени становишта за решавање на ово прашање. При овака една нерешено прашање од пошироката заедница, ние во Штип одлучивме за сега да го тоа питање решиме привремено, со тоа што овие средства ќе бидат обшествени и со нив ќе располагат Фондот за солидарна стамбена изградба, со тоа што работниците кои што ќе ги добиват ќе платят кирија. Меѓутоа, исто така се договоривме на координационното тело да тоа питање отвориме процес за решавање и дека работните луѓе најмериторно треба да се произнесат како понатамошно треба да биде решено питањето на статусот на овие станови. Има дискусии и мислења дека овие станови со завршувањето на градбата да фондот ги расподели по работни организации и станат собственост на работната организација. Меѓутоа тоа се се уште дискусии како конечно натаму ќе биде решено. Доставиме на времето.
Една од поактуелните теми во Струмичко е развојот на рудникот за неметали Огражден. Се добива печаток дека овој рудник кој работи 17 години, како да не бележи некој напредок. Неколку години соред капацитетот му е 25 до 30 илјади тони фелспат годишно, а бруто продуктот се движи околу 1.500.000.000 стари динари. Градот од овај рудник очекува многу. Испитувањата докажуваат дека руда ќе има за уште барем 100 години. Странскиот пазар е заинтересиран за оваа руда, која го има докажано својот квалитет. Значи, причината за една стагнација лежи во нешто друго. А што е тоа? Некои во градот велат дека запослените во рудникот живеат добро, така да не се многу заинтересирани за развојот на рудникот. А пак во рудникот велат дека градот не е многу заинтересиран за нивниот развој. Но, како и да е, бруто продуктот, кој е толкав колку и на една помала задруга од оваа комуна, зборува дека оваа основна организација на Сдружен труд својата перспектива треба да ја гледа во нови инвестициони вложувања, во нови капацитети за финализација. Зошто на вистина, во планината Огражден, закопани се многу девизи. Другар Томчев, кажете ни какви се плановите на рудникот за неметали Огражден, мислиме на перспективниот развој, што во наредниот период вие ќе превземете за зголемување на капацитети, за проширување на постоечките обработливи капацитети? Во наредниот план рудникот за неметали Огражден Струмица има и следните перспективи. Зголемување на капацитетот на ровната руда, на откопот тука каде сме, онда зголемување на капацитетот на млинот со изградба на нов автоматски млин, кој ќе биде два пати поголем по капацитет од сегашниот млин. Второ, вршиме истраги на испитување на глиништа, онда на уметнички камен Кабро, и на мермерите маси во околината на Дојран. Овие перспективи ни дават можност да во догледно време се зафатаме со нови инвестиции кои ќе го зголемат укупниот приход на колективо, а за пазаро ќе створат нова сировина. А што се однесува до скорите инвестиции, за 4 до 5 месеци ние ќе инвестираме во автоматскиот млин со зголемен капацитет, во кој ќе запосеме негде нова работна сила од 45 до 50 луѓе. А рудникот планира да во догледно време, а тоа значи во наредната година, да одеме и на финална фаза во нашиот колектив. Тоа е изградба на еден капацитет за санитарна керамика, кој е во тек испитувањето и добивањето на сите тие планови. Преди некој ден добивме веќе дефинитивен план од Чешка, со кој мислиме да склучиме договор за инвестирање на една таква финална фаза. Дали Струмичката банка и Струмичкото собрание е заинтересирано да инвестира нешто во вашиот рудник? За сега интересот кај нив не е покажан, ќер ние овие планови ги сами правиме. Јасно дека средствата се обезбедени од банка, меѓутим не Струмичка, него Стопанска банка Централа Скопје, каде што по самоуправниот договор за
инвестиционно вложување во неметалната индустрија, имаме обезбедено 2 милиарди и 700 милиона стари динари за учество во финалната фаза санитарна керамика и негде околу 700 до 800 милиона стари динари за автоматскиот млин кој во најскоро време ќе почне се гради. Во изминативе две години вашиот бруто продукт изнесуваше околу 1.300.000.000 до 1.400.000.000 милиони стари динари. Дали тоа значи дека неколку години со ред, мислам уназад, вашиот рудник имал некој застој на едно исто ниво? Зошто ова? Не. Видите, ние од година на година плански одеме зголемување со 20% на сировинската база, оствари на нашиот фелспат. И тек прошла година ние стигнаме 1.400.000.000. Оваа година по план ќе треба да одеме на 1.700.000.000 до 1.750.000.000. Дали толка бруто продукт не е мал за една ваква организација како вашата? Па пазите, ово не е мал у оквир на това што нашата финална индустрија, кој го арди тај материјал, домашната финална индустрија, това са стакларите, керамичарите и емајлирниците, укупно и Југославија, као и неметална индустрија, арди негде од 28 до 30 хиляди тона. Ние сме во таа индустрија заступени, може да кажем, со 90%. Ја снабдеваме. Значи, уколку растат капацитетите на индустријата, и ние ќе растеме. А вториот дел од нашиот капацитет оди за извоз. Колку извозите? Оваа година имаме намера да одиме на 8 до 10 хиляди тона. А колку тоа изнесува во средства, мислам, финансиски? Во средства, негде околу 400 до 450 хиляди долара. Претежно извозувате на конвертабилно подраќе? Да, околу 60% нашиот извоз оди на конвертабилно тржиште, извеземе и на исток. Оваа година Мађарска се претвори у конвертабилно тржиште. Иначе одиме Грчка, Либан, Италија, Немачка, Аустрија. Пред неколку дена бе во Струмница и разговарав со повеќе функционери. Постои некое мислење дека вашата организација е затворена во однос на примање на нови кадри. Дали вие предвидувате некои нови запослувања? Практично до во вашиот перспективен план до 75-та година стоело дека ќе примите нови работници од 7 до 10. Дали ова точно? Ово сум принуден да кажам дека не е точно. Јер структурно нашата стопанска организација Рудник Огражден у Струмица, мимо мишењето на градските фактори, можам да изјавам, а тоа можете и да се осведочите на лицо места, дека ние имаме најјака структура по питање на запослување на високостручен кадар. Имаме 7 инженера, економисти, 6-7 души техничари, хемичари и така дале. Дали во наредниот период имате нови запослувања? Новите запослувања јасно дека доваѓаат со остварување на инвестициите. Ја и преди малку кажав дека 20% од овај кадар што се планира со остварувањето на инвестициите дека биде високостручен кадар. Пред малку вашиот технички директор ми кажа дека овде во вашиот рудник има толку многу руда што може да се користи дури и 100 години. Дали вие ќе можете да произведувате, мислам да ископувате 200 па и 300 илјади тони годишно? Па, ово што го технички директор кажал, тоа е тачно. А за покачување на капацитетот, мислим физички, и сами гледате дека масата е тука, потенцијалниот капацитет е тука. Меѓутим, тоа само не е доволно, али и тржишето. Ја преди малку кажав дека 10 хиляди тона тржиште за извоз условува следната работа. Ние имаме скап подвоз, железница, онда интерниот наш подвоз, така сумаром у целиот тај, у цената, у продајната цена
на подвозу участва негде около 60 до 65%. Дали вашиот фелспат е баран во странство? Захвалувајќи за овие 17 години колку постои овај рудник, ние во Европа, па делам и во Азија, сме познати, јер овај квалитетот на самата руда го диктира тоа. Поред вас, дали би можеле, ако имате поводни услови со превозот, да пласирате 200.000 тони годишно? На тоа го ние сакаме и секој ден се бориме за ово. Значи, сепак превозот е проблем? Да, у прва линија е превозот проблем, а сега имаме и ново поскопување на амбалажата. Ние без превоз и амбалажа сме ништо. Како се викате? Голубов Живко. Вие сте управник на експлоатација на рудникот Огражден. Колку работници имате тука? Па во погон за експлоатација имаме запослено некаде околу 40 работника. Во колку смени работите? Во една. Во една смена. Да. Дали сте доволен тој број на работници за експлоатација? Према поставениот годишен план и према дневната испорака за автоматски млин и класичен млин, доволен е моментално овај број. Колку дневно испорачувате? Па некаде, према планската испорака, некаде околу 165 тона. Дневно? Да. А тоа е доволно за капацитетите за преработка? Доволно е за тоа што, па имате, често пати вака се десува некои дефекти или така да дневната испорака оди нон-стоп, да со испорачувањето на секојдневните количини се и ствара една залиха всушност во платформата доле во автоматски млин и во пластичниот млин. Дали ви е доволна механизацијата која имате за експлоатација? Па според капацитетите кои треба да ги задоволиме, механизацијата за сега е доволна, мада во иднина во перспектива би требало да се зголеми механизацијата. За да се даде една оцена дали развојот на оваа организација на Сдружен труд се движела правилно или не, јас би изнесол неколку основни податоци за развојот на оваа организација на Сдружен труд. Ако се има во предвид да оваа организација своето почетно работење го има во услови на слаба техничка опременост и кадровска опременост, да производството почнува од 5000 тони сиро фелспат, да производството се движи во оквирот на една заначијска работилница, и ако се имат податоците за сегашната состојба на оваа организација на Сдружен труд, каде производството се движи над 27.000 тони меден фелспат со една друга техничка опременост, т.е. еден современ млин за мелење на фелспат и со друга кадровска структура во оваа организација, тогаш треба да се даде сама оценка дали оваа организација се развива, дали неизиното место кое го зима во една економија на потесно подрачје или пошироко подрачје, се мисли на републиката, е доволно та дала, и да се даде оценка дали пак овие резултати се доволни спрема условите кои постојат ново подрачје за развој на самата организација. Постојат потенцијали кои изборуваат дека овој рудник би можел да се развие во големи мери, да може да произведува до 200.000 тони. За оваа руда се заинтересирани и во странство, така да се чини дека рудникот се добива еден таков печаток дека бар моментално е затворен во еден свој круг. Дали е тоа точно? Видите, самите показатели зборуваат каков е пазарот на пласман на самите производи, дали индустријата во Југославија и во светот може да прифати поголемо количество на фелспат
од самиот рудник и дали организацијата не е способна да даде поголемо производство, тоест дали не ги задоволува потребите на индустријата во стопанството на Југославија и надвор од Југославија. Според досегашните согледувања, потребата на индустријата во Југославија е та да во однос на овој материјал за порцеланната индустрија нема поголема потреба за пласма. Може би ќе биде нужно да се разработи надворешниот пазар повеќе од колку што е сега разработен, за да се отворат нови можности и така натаму. Но едно е дали рудникот во овој основен материјал се развива и што треба рудникот понатаму, за да би она неметалната индустрија се зацртила во окверот на стопанството на општина Струмица. Во тој смисол мислам да малку касна овие реализацијата на иницијативите на самата организација на Сдружен труд. Во прв ред, тука се мисли на доработката или финализацијата на производот кој го има во огромни количини во нашето подрачје, т.е. на отварање на некои преработувачки капацитети во областта на санитарната керамика, нешто проширување на фината мелјава на самата руда фелспат, која го бара странскиот пазар, и испитувањето во областта на мермерот, во областта на габеритот и некои други основни сировини. Другар Стојков, непосредно пред разговорот добивме информација од Заводот за незапошлени во вашиот град дека на нивниот список има 6 рударски и геолошки техничари кои се незапошлени. Што мислите, дали овие млади луѓе не можат да најдат своје место точно во рудникот? И дали вие нешто како Општинско собрание преземате за тие да се запошлени? Не знам дали организацијата е размислувала за прием на овие луѓе, та би требало да размислува кога веќе има створена програма за развој, и мислам да спрема доходноста на оваа организација не би требало да представува проблем запослувањето на овие млади луѓе, за кои заедни се дала сигурно инвестиции за секого најмалу по 50 до 60 милиони стари динари. Ако се гледа од овој аспект и од аспект на развојот, ова организација на Сдружен труд би требало да ги прифати овие кадри, а мислам да и самото Општинско собрание треба во конкретни разговори со организациите и со овие млади луѓе да тежи и ќе тежи да се истите вработат во ова основна организација на Сдружен труд. Другар Марков, стана збор тука и за инвестирање, стана збор за перспективите на рудникот. Пред десетина дена кога бев на еден разговор кај вас, ми рековте дека досега рудникот кај вас не стартирал со некои барања за да инвестирате. Дали вие, како филијала на Стопанската банка од Скопје, би можеле да инвестирате нешто во рудникот? Рудникот за фелспат, ограждение Струмица, е едно од помалите работни организации во Обштината Струмица. Но обзиром на големите резерви, на квалитетна руда фелспат, перспективата на овој работен колектив е голема. И луѓето во Обштината Струмица очекуваат многу. Но, дали треба да бидеме задоволни од она што до денеска таа организација го постигнала во својот развој? Секој објективен и упатен човек не би требал да биде задоволен. При ова обзираме дека од оваа квалитетна руда не само што има потреба нашето национално југословенско стопанство и интерес, туку таа е многу барана и надвор од земјата, што исто така треба да се многу уважава. Оваа работна организација од нас моментално не користи ни краткорочни кредити,
до преди некоја година тие користа, обзиром да веќе имат своји средства и да односите што ги имат со своите купувачи, кои се многу редовни во плаќањето, тие немат потреба од нас да користат средства. До сега немаме ние случај од овај работен колектив да се биле поднесени програми за било за градежни објекти или за опрема, а да овај работен, оваа филијала не им е дала такви средства. Со други зборови, значи, до сега не сме имале од нив ни една програма до оваа филијала, со која би сакале било да вршат реконструкција на постојеќиот млин, односно капацитети, или за нови влагања во нови средства. А вие со колку? Можам да ви кажам, дозволите, обзиром на потенцијалот што го има филијалата, ние сме спремни да финансираме во капацитети во оваа работна организација во износи од повеќе милијарди стари. Не станува збор за 100 милиона, за 200, за 300, него спремни сме и милијарди да финансираме, да им дадеме транспорт. Во вчерашниот разговор што го водевме со директорот на оваа стопанска организација, ни изјави дека досега општинските фактори, односно градот, многу малку бил заинтересиран за развојот на таа организација. Дали ова точно? Самиот факт дека сме спремни и сме во објективни могушности да им дадеме средства потврдува дека нема основа таката оценка. А вие што мислите? За мене е необјасниво да општинските фактори не бидат заинтересирани за развојот на било која организација, а камоли на рудникот кој има огромна перспектива за развој. Не само по однос на зголемувањето на количините на фелспарот како руда, него да се изградат и капацитети за преработка на фелспарот во финални производи индустријски. Што мислите вие за ова, Дрвеште? Видите, ако се постави од аспект на заинтересираност, јас мислам да секој граѓанин е заинтересиран за развојот на оваа организација. Ако се постави прашањето на активирањето во разрешувањето на овој проблем, тоа е друго прашање. Дали тука е доволна активноста на сите фактори, што рече и директорот на филијалата, нема програми и така натаму. Јас мислам да лежи да нема програми доставени до оваа банка, мислејќи да тие барат извори од други кредитни установи преку ова неметална индустрија на ниво на република, преку конструкција на извори од улозен капитал и така натаму, но би требало и ние како општински фактори да ги малку иницираме, подгонуваме, во тој смисол оваа активност би требало да биде поголема. Иначе, ако се они доставиле некои програми, сигурно сум да овие фактори